трендот со зелена енергија го следи општина Зрновци, па ајде да погледнеме нели од нашата дописничка Викторија прилог од таму, најмалата општина на истокот. Три општински институции имаат сончеви централи. Иначе, градските пазари стануваат локации за производство на енергија од сонце. Изминатите години, поголем дел од нив се покриени со кровните конструкции кои што стануваат фотоволтаични централи, така што навистина е интересно сето тоа да се види и да се чуе, така што може би ќе биде инспирација и за овој дел од Македонија, се разбира, и во главниот град. Да се поведе така. Така што да се искористат кровните конструкции, зашто да не, и на пазарите за производство на електрична енергија. Ајде да видиме што подетално за ова ќе ни каже Викторија од Штип. Производството на енергија од сонце е атрактивно за приватните инвеститори, но и за општинските институции. Кровните конструкции на градските пазари, од кои голем дел од нив се покриени, се и можност за изградба на фотоволтаични централи, од кои бенефит имаат јавните предпријатија со кои стопанисуваат. Представниците на зелените пазари од источниот регион и од Стопанската комора дебатираа на теми за нелојалната конкуренција, хигиената, инфраструктурата, но и за инвестициите во фотоволтаични централи. Оно што е актуелно последниве 2-3 години, а ние со зелените пазари го гледавме изминатите 10 години, е како да се обезбеди, например, како да се искористат крововите на зелените пазари за обезбедување соодветно производство на електрична енергија, на кое што станува сега се поактуелно со енергетската криза. Може да кажеме дека во нашата држава многу од зелените пазари претрпеа сериозни инфраструктурни измени, но имајќи во предвид дека се тоа во главно форми на организирање кои што, чии што организатор или основач е локалната самоуправа, тие не секогаш може сами да инвестираат, тие може да нудат решение, може да нудат предлози, но заедно со локалните самоуправи може да влезат во инвестициски активности и да работат на подобрување на својата инфраструктура. Интерес за поставување фотоволтаици има и во немалата општина на истокот, Зрновци. Во моментов се изработува урбанистички планови за парцијализација на индустријски зони кои ќе бидат наменети за изградба на фотоволтаични централи. Градоначалникот Борчо Коцев посочува дека првично за ова ќе бидат наменети 5 хектари, а парцелите до јуни ќе се стават на лицитација. Но дел од градоначалниците барат моделот за плаќање на концесија за рударство и хидроцентралите да се применува и за сончевите централи, со што би имале дополнителни приходи во буџетите на општините. Општините не добиваат некој бенефит огромен од поставување на овие фотоволтаични системи за производство на електрична енергија. Бенефитот го добиваат самиот инвеститор. Општините добиваат по нели комунална такса за изградба на, тие фотоволтаици. Единствено нешто е доколку се направат изведи во некои соодветни закони за да општините бидат корисници на поголеми финански бенефити од тие поставени фотоволтаици. Општина Зрновци засега има поставено фотонапонски панели на општинската зграда, спортската сала и детската градинка. Планира да го зголеми бројот на општински објекти со фотоволтаици, а порамнување ќе се врши на секој 6 месеца во договор со ЕВАНА. И така ќе се знае точната заштеда.